И сега е точно време да излеземе ние малку од студио и напоменавме ова утро дека утре започнуваат 40-дневните божикни пости. Сега убаво е да слушнеме и од професионалец, нутриционист и тоа дипломиран нутриционист, нашата веќе позната Билјана Ристеска, која што заедно со нашата Ирена Спировска пак ќе ни ги повтори, иако можеби сме ги чуле досега, придобивките од постењето. Иренче, добро утро, среќен ден и поздрав до тебе и соговорничката. Добро утро, Сузе, до тебе, до екипата во студиото и во режијата и секако топол поздрав до сите гледачи на Добро утро секое утро. Утринава се јавуваме од Порта Влаe, поточно од Концепт Кафе Шума. Нашите пријатели чии што порти секогаш се отворени за нашата екипа и каде што утринава го пиеме утринското кафе и утринскиот чај токму на божикни поклади, ден пред божикните пости. Многумина православни верници го постат божикниот пост пред се од духовни побуди за да се доближат до Бога преку пост и молитва, но постите се исклучително благотворни за човечкото здравје. И токму за тој здравствен аспект на постите, како што најави и ти, денеска ќе разговараме со магистар Билјана Ристеска од New Nutritionism. Пред се добро утро и благодарно што секогаш сте тука за нас и за нашите гледачи. Добро утро, благодарам на поканата и поздрав до сите ваши гледачи утро, меѓутоа и за сите во студиото на Алфа телевизија. Утре започнуваат божикните пости, нека им се лесни и богугодни на сите оние што ќе постат, а многумина можеби прв пат оваа година ќе се решат на еден таков чин. Кои се придобивките здравствени од тоа повеќедневно абстинирање од мрсна, односно храна од животинско потекло? Има повеќе бенефити од абстинирање од храна од животинско потекло. Прво и основно е тоа што телото почнува да се исцелува. Практично се лекува од сето она што сме го внесувале во текот на годината, а сите знаеме, сакајќи или не сакајќи, во текот на годината внесуваме храна која што не многу ја милува нашиот организам и нашите органи и од таа причина не случајно се сега овие божикни пости, па и сите пости во нашата вера си имаат свој временски период кога се случуваат и колку траат. Понатаму, нашето тело прави природна детоксикација на самото себе, преку црниот дроб, преку бобрезите, се детоксицира на природен начин. Абстиненцијата од храна од животинско потекло не значи лишување на нашиот организам, иако многу често, јас знам да го слушнам тоа, нели, што си ја мачиш душата, зашто не внесуваш храна, нели, која што сега, нели, би требало да се внесува, затоа што е поладно времето, па требало храната да биде помасна. Научните истражувања говорат и тврдат дека абстинирањето од храна од животинско потекло има само добробит по нашиот организам. Единствено нешто што можеби не го внесуваме во текот на постите, витаминот B12, кој што секако можеме да го суплементираме доколку сме дефицитарни, но ако не сме дефицитарни, верувајте дека во текот на овие 40 дена пост секако дека нема да стане дефицит од B12 и напротив треба телото малку, нели, да почувствува дека треба да употреби некоја резерва, односно дека треба да се избори самото себе за да може, нели, нормално да функционира. За време на постите нашиот организам добива повеќе на енергија, се нормализира глукозата во крвта, се намалува крвниот притисок кај оние луѓе кои што имаат хипертензија и се намалуваат мастите, посебно триглицеридите, кои што се директно поврзани со начинот на исхрана. Холестеролот знае да варира и тоа не е директно поврзан со начинот на исхрана, со хранливите намирници кои што ги внесуваме, тоа е повеќе хормонски зависен и хормонски врзан, меѓутоа триглицеридот и како реагира од начинот на исхрана, односно намирникот кој што вие го внесувате подолг временски период. Со оглед на тоа што започнува веќе полека и зимата, а зимата носи одредени овошји, зеленчуци што се типични за таа сезона, кои се вашите препораки за сите оние што ќе ги пустат божикните пости? На што треба да внимаваат и што задолжително треба да имаат секојдневно на својата трпеза? Значи, треба да внимаваат прво и основно да ги имаат сите оброци, оброците да бидат полни, да бидат нутритивно богати, а не оскудни, и само тогаш можеме да кажеме дека постиме правилно од нутриционистичка гледна точка и само тогаш можеме да очекуваме бенефит по нашиот организам. Најчести грешки кои што се прават додека се пости е тоа што се консумира поголема количина на леп со, нели, постни намирници како што се, нели, ниско нутритивно вредни, ајвар,
джемови, мармалади, кремови постни, мајонези постни и голема количина налепка, кој што напоменав. Тука немојте да очекувате како се случи нешто позитивно со вашиот организам, напротив, може да ставите некој килограм плюс за време на постите и секако може да си предизвикате некоја здравствена состојба која што не е посакувана и не е очекувана од постите. И втора грешка е тоа што премногу пржена храна ми се чини конзумираат оние луѓе кои што постат, вели па печурки едам се пржени, постни се да во ред, печурка е секако постна намирница, има висока концентрација на протеин, меѓутоа никако не треба да биде спржена, ниту пиперката да не биде спржена, ништо што ќе конзумирате да не биде пржено, ниту компири, ништо, значи да не биде термички обработено со начин на подготовка пржење. Препорака му е денот да се стартува здраво, тоа значи да си направите еден напиток кој што ќе ве детоксицира во текот на утринскиот период. Сега на пазарите имаме разни овошји и зеленчуци, како што напоменавте вие, тоа се сезонски овошји и зеленчуци. Земете наутро лимон, портокал, мандарина, цитрон, киви, значи направете еден напиток кој што не мора да биде во соковник, затоа што многу често се бунат моите пациенти, па знаете соковникот колку е тешко да се одржува и измие, нека биде сето тоа во еден блендер, направете, додадете поголема количина на вода наутро, испиете го како таков, додадете си ѓумбир, додадете си куркума, додадете бибер, значи има разни комбинации со кои што би го стартувале утрото и денот. Понатаму никако не сме да се прескокне појадокот и треба да биде квалитетен појадок кој што ќе ги содржи сите макро и микронутриенти. Што тоа значи? Значи дека ќе има и протеин, и јаглехидрат, и масти, и растителни влакна, и витамини. Никако не сме да помине еден појадок без сите овие хранливи материи, заради тоа што практично тоа е базата, основата на нашиот ден понатаму како ќе поминува и како ќе расне. Колку енергија очекувате да имате во текот на денот, толку енергија треба да си дадете на вашето тело. Продолжуваме се некоја ужина. Ужината треба да биде здрава маст, тоа нека бидат шака ореви, бадем и лешник, нека биде една чаша растително млеко со какао. Следува ручек, традиционално наша трпеза, значи манџишки подготвени во домашни услови. Кога деновите дозволуваат риба, слободно може и риба, меѓутоа оние кои што прв пат постат, верувам дека и почесто ќе конзумираат риба, нека конзумираат риба барем 2 пати во текот на неделата. Ручекот задолжително со свежа сирова салата, никако да не биде без салата. Супи, чорби за вечера, исто така некој зеленчук задушнена пара со чаша бистра супа е сосема доволно да се помине еден посен ден. Верувате дека има премногу здрави рецепти, дури јас сметам дека нема да ми стасат деновите за сите да ги пробам. Колку треба луѓето да бидат физички активни во текот на постите, затоа што многумина мислат дека кога постат ќе немаат доволно енергија да ги извршуваат тие секојдневни активности, а камоли да бидат физички активни и нешто да вежбаат. Ете, тоа е една од грешките кои што се прави за време на постот. Постот не значи пасивизирање, постот не значи одлежување на нешто кое што треба да помине. Напротив, постот значи енергичност, виталност, среќа, значи љубов. И со самиот пост ние никако не смеме да престанеме со физичка активност и тоа да е екстремна физичка активност која што вие сте обавувале пред постот, не треба да престанете да се занимавате со истата, дали е тоа планинарење, дали е само обично пешачење, дали е фитнес, дали е пилатес, никако, дури напротив, му помагате на вашето тело за побрзо да ги исфрли токсините од вашиот организам за пократок временски период. Тоа значи дека за разлика од она верување на многумина дека ќе им ослабне крвната слика додека пости, човек всушност се случува спротивното. Постот е идеален период кога можеме да го прочистиме нашиот организам и да добиеме одлична крвна слика ако внимателно ги бираме продуктите што ги конзумираме. Секако, доколку постиме на начин соодветен за нашиот организам, доколку постиме на правилен начин, како што претходно напоменав, резултатите се само позитивни. Јас од лично искуство можам да споменам дека години наназад, тоа се многу години, откако памтам за себе ги постам, овие пости и сите пости во нашата вера и религија и секогаш може би не на почетокот кога сум била премлада и дете, меѓутоа како сум зазнала за себе некои 20 на години, символично кажано за да докажам на другите дека ништо не ми фали, посебно на моите дома, правев крвна слика пред постот и после постот.
Верувајте дека анализата после постот беше секогаш подобра, заради тоа што многу внимателно сум постала навистина од секогаш, сум гледала и можеби и од тогаш е интересот мој за нутриционизам, за да знам нели што внесувам и како внесувам во мојот организам, а да не направам нели дефицит. Иако сум била и сум се занимавала со спорт, па и професионално, никогаш не ми фалеше енергија за да издржам 2 тренинга во текот на денот, никогаш не ми фалеше енергија да истрчам на кеј и никогаш немав дефицит во нели електролитниот статус каде што го ставаме нели и железото. Најчесто луѓето велат ќе ми падне железото или хемоглобинот. Ниту еднаш ми се нема случајно, меѓутоа напомена дека нели да треба да се пости правилно, да биде избалансиран денот, а не нели како што напомнав претходно на леп јајвар со маслинки не е пост. Така, си го прави своето кога се внесува голема количина свежо овошје, сиров зеленчук и бенефитите на вистина ќе ги почувствуваат сите што ќе бидат спремни да направат еден таков чекор и да го прочистат организмот. Билјана, благодарам многу за разговорот. Ви посакувам и вам богоугодни и лесни пости и верувам дека и во новата 2026 година ќе ве имаме на располагање за нас и нашите гледачи, за да можеме и во следната година да бидеме здрави и да ја ползуваме храната како лек. Секако, со задоволство ја прифаќам секоја ваша покана. Нека се лесни и благогодни постите на сите оние кои што ќе постат од утре. Благодарам уште еднаш, еве со овие информации ние се одјавуваме од тука, секако посакувајќи ви на сите да внимавате на вашето здравје, да уживате во лесната храна и се разбира во овие студени денови да следите програмата на телевизија Алфа. Студио. Одлични препораки и насоки. Ви благодарам уште еднаш многу и ве поздравувам и лесни и богоугодни пости на сите кои што од утре натаму 40 дена ќе постат во пресрет на најголемиот, најрадосниот христијански празник Божи